Дечки, денеска као за четврток нема нешто премногу натпревари. Ама избравме три предлог натпревари за денеска за кои што сметаме дека ќе поминат. И пазете, едниот предлог е од Првата македонска фудбалска лига. За прв пат во овие видеа. Пред да го чуете тој предлог, како и останатите два, притиснете subscribe на YouTube каналот Кладење.мк. Почнуваме со дербито во македонскиот шампионат. Вардар Шкендија. Кец. Се мислев да играм гол-гол, ама мислам дека Вардар ќе тепа. Шкендија е преморена со натпреварите во Европската конференциска лига, така да сега е шансата за Вардар. Уствари ќе испадне на крај Шкендија освоија куп, а Вардар шампионска титула. Ајде да видиме. Одиме понатаму. Натпревар од швајцарскиот шампионат. Базел, Грасхоперс. Кец. Базел е огромен фаворит и ќе тепа тука. И последниот натпревар ни доаѓа од Премиер лигата. Тотенхем, Кристал Палас. Гол-гол. Ќе биде ова крајно интересен натпревар. Тотенхем е фаворит, ама Кристал Палас може до гол во Лондон. Така да, гол-гол. И доста се три натпревари за денеска. Утре одиме со повеќе натпревари. Па се гледаме утре. Ајде, чао.